На иницијатива на граѓаните кои што живеат во стамбени објекти на Октомвриска револуција, денеска беше организирана акција за чистење на зелени површини, поддржана од јавното предпријатие Чистота и зеленило и од казнено поправната установа Затвор Куманово. Дел од станарите, членови на Сдруженијето за ликовна уметност Форма, вработени во комуналното предпријатие и неколку осудени лица го косија и расчистуваа од отпадоци паркот покрај зградите кај поранешен Мај Маркет. Интенцијата на граѓанската иницијатива е расчистување на јавните зелени површини да биде вметнато во годишниот план на Чистота и зеленило, што пак ќе значи редовно одржување. Се надеваме дека нема да застанеме тука, ќе продолжиме и понатаму у делот на Октомвриска, кој што живееме, местна заедница Панче Пешев, сакаме да заличи. Погледовме сили сами, иницијативно земавме неколку тримери, организиравме исто лопати, гребули, тие што има, така да има сега дел, не можам да кажам, работен ден е, така да петок е, голем дел се по работа, ама еве излегоа што се слободни 5-6 жители од овие околни згради, така да мислам дека доволно кога ќе организираме некој неработен ден може да се случи поголема група да дојде. Јас сум задоволен за ова. Голем дел не е чистено и сега наводно се зборува дека не е на чистоќа на управители на згради. Разбравме дека ова не е на за зградите, делот тоа е на Република Македонија, така да најверојатно чистоќа нема, треба да се организира да се направи, или управителите, ние ќе побариме да дојде у годишен план, едноставно општината да го стави овој дел, не само овој дел, и голем дел други што имаат проблеми вакви како што ние сега денеска се собравме да организираме за чистење. Станарите ќе достават и иницијатива до општината за поставување на детско катче кај комплексот згради. Разговараме со делот инвеститори, ќе се обратиме и до општината да стварно овдека се направи детско каче за играње на деца, пошто има голем дел, еве и сега може да видите 5-6 деца на жители што живеат тука, се сакаме да направиме каче кое што едноставно биде подобро градено, да има едноставно ќе дадеме исто иницијатива или барање до надлежните институции на општината, верувам дека ќе ни помогнат да го подобро уредиме овој дел. Потоа и планираме едноставно и тука да направиме некои за има барање од гладиатори да стават шипки за вежбање, така да и тоа да се едно омасови. Станарите се надеваа дека по утврдувањето на собственоста на земиштето надлежните ќе ја преземат обврската за одржување на јавното зеленило кај стамбените објекти, без разлика дали станува збор за комуналното предпријатие или пак управителите на зградите.